Ai, da, bravo. Mă prevoz pimp my right. A vy nemá labo. Tak jest bryš am nazet o tim. A be valte. Te Milan Jovak va tjodne sa bud mať z mie. Cutia na pre. Tak Abramovský. Dobre, si ho kakos. A be snímaš live? Snímam live, znaš, čo sa veliko te vlezeš v jugo. Ja sredis. Znaš, nema sa... drugo? Ne. Vrata to posil vnútri. A, ale izvini. Ova je EFI-a. EFI, ama kaj si puja sa, ti gledaš policije ima pogovarati. Ama jaske zastaram, treba vakcina, len karton za teta. Ama ako nije, nek vam je ovak kako gušno je ti ovdje ovak. Da se trgava. Uzam vo jugo posle toliko godini, nije imav me 101. E, čuti, različno kaže, sve koji što će vlezi, veli si ti imav me jugo. Na vreme. Stvarata nova kola, tatko mi še. Ti men vaš na 101. Što je pa ovo, jugo ili 101? Sega vaka, bidejki imam mnogo burna agenda, и ти искористив да ме превоз да ме пренесуваш на неколку локации, што значи и ќе си заштедам пари. Така. И ќе тоа не сам кај што треба. Нова капотија. Само застани до ова за здраво дете да си земам потврда за вакцинален картон. Е, господе, колку сум воден југо, господе, еј. Кај треба да настава? Хиарекс. Штоп. Ама се ти на германски не збораш, јас поимам. А разбираш, а? Дали знаеш дека во нашиот јазик имаме преку 350 германски? Ако ме пишат овде Аврам, ти ќе ми ја платиш казната. Ше би јас ќе ја платам. Не знаат. Хајде видиме. 2 минутен бите. Хајде. Стави пауза. Готово. A few moments later. Дојде. Таката на камера да ви звон. Еш познаници од сите страни. Заврши работа. Па треба првоче го запишувам дете број 3. Ајде. Така се дете број 3, а? Дете 1 2 3 4. А ти си родител 1 или 2? Ако ти е со дете 1 2. И 1 и 2 заедно. Што ќе кажеш ти на тате, ама за родител 1 и 2? Па што знам. Не се согласувам многу со модерната политика и демократското општество што е сега. Значи сакаш да кажеш дека семејни вредности во последно време. Еми да го парафразирам Палјото, во право беше брате се што кажа. Палјото бе муа вети се кажа мистер топ човеч. Топ човеч е Палјото растур напреј гледано скрине. Сега е заминат во Певкохури, треба денес да дојде со БМВ-то. Сега кај оди сега? Бандашите што направи само, дали ги зеде или не ги зеде. Ето да на Фейсбук нешто. Право, оди сега за дете еден, треба да одам во горната гимназија, ме чекат за разговор со родител. За дете еден. Еден и два. Колку деца ги имаш? Четири? Четири. Да ти се здрави и живи. Така се ги знаеш со дете еден, два, три или имат и миња? Имат. Големиот се вика Стефан, вториот Божидар, Зафир, Антина. Пешачки премин. Ама понекогаш им давам и други имења, например. Стефан Мустафа го викам во вторник и четврток. За секој ден имат различно име? Да. Ајде се, кај не ќе да одиме во горната? Горната, пред горната, само и таму ще 5 минути да се подпишем. Нема проблем, ајде вака ќе биде ова, се тензично, нека не штаков ти живото се. И динамично. И динамично. Зато си ставиш чекли со Мегдон. Чекам, малце погоре да ти е... From the left side, please. Да ти е близко до пешачкио, гледаш полиција врије на Силград, да не те пишат, после јас ке бидам крив. Јас ке треба да ти плаќам казни после. Не бе, на Битолчани нема, има толеранција за нас. Аха. Кај ти наоѓаш овие, шој кај Буцо само кинг. Кај него, гледаш не бе. Миот таму си земам и јас работ. Ми на јубо е, кај топ човеч. И попусти дава, да ти кажа, мислам. За убег луѓе попусти дава. Пристни паузата. Ајде. A few moments later. Аха. На прва запали? На втора овај пат. Радијал не чуе се. Радијал се не чуе, така. Заврши работа? Да беше шо пепел ме направи. О ти? Шо е работа да се? Треба по повеќе да учи така, знаеш како се младите. А не учи многу? А кој учи денес? Да не знам, ти каков ученик беше? Добар. Ама јак добар. Значи многу добар. Денес тие што се многу добри, значи се добри. Одличните се многу добри. Ме битно е што велат денес се напумпани оценките да праќаш врски, знаеш, од вамот таму. Не, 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 врски не постојат врски во Македонија, зашто така збориш? Не знам. И пред камера сме, не така. Сите учат, прекрасни се. Или петка, или...
Ништо. Да не случајно има некој на крајот се се сведува, нека е здрав и жив. Добро, абе, да те искористам, ако може и до комуналец да си ја платам сметката за гибретарина. Браво, сега да, да шо слушна, дека битолчани сме биле нередовни платјачи на комунали и на сметки. Дали издај за тоа? Не бе, 11.000 треба да платам за цела година. Шо, за цела година? Ти годишно си платјаш? Дури не ми се јават да ми кажат дека сум претужба. А чекаш до последен момент? Да. Кај има се наплатен, имав да нова битола или центар треба? Долу треба да одеш кај овака. Ај од кружниот ќе свртам да долу. Ај од кружниот. Да манќе ми кажеш некој муа. Бе, кажи ми, сакам да знам како беше како дете, ете како ученик, кажа дека беше добар, ама како растеш? И кај растеше во битола? Извини сега. Извинето? Запишам. Момент сам. Што го запатил се? Ало? Дава се возам во едно Юго Луто. F65. За Амерички пазар. Не бре, за наш пазар. А, за наш пазар. Е, каши. Добро, средијата, одоваше се, и однеси кај Кики фризерката. Така е, фризерката. A few moments later. Шо да кажем, роден сум од мега популярното партизанско село Лавци. И таму бев до 6-та година. И така, имавме, беше вистинска селска идила, имавме и крава, и кон, и кокошки, и прасиња, и то. Значи се имаш поминато од тој дел во живот, пак? Кажи, душо. A few moments later. И потоа се преселивме, татко ми беше шофер во транспорт, работеше Блиски Исток. И... А ти како си? Стан на кредити, така се преселивме. Почна животната приказка на улица Младински бригади. И се таму си уште? Не, ќе сега сум во Лавчанска населба. Значи пак те влече нешто кога? Нова животна приказна со нов лист од почеток. Так. Кажи ми како син на... Вече? Како син на шофер, дали колку категории имаш положено? Една. Б и А имам. Б и А. За мотор. А оти не кишка камион, пример, да водиш автобус, нешто не си имал такви жилки? Не сакам да го продолжам патот, викат децата се идоли, им се родителите или рефлексија на оно што се нивните родители, но никој што не сум сакал да бидам шофер, затоа што татко ми бил често патри од сутели, така. Практично сум растел со мајка ми и со баба ми и дедом. Да. Чекај се малце, одиш комуналец овде на платнија шо е? Долу, долу. Каде долу, скроз тоа, намо кај седиште тоа? Да. А оти онлайн не платиш, пример, јас онлайн си платим. Не знам, сакам да излизам, да прошетам, да запознавам луѓе, да комуницирам, да се поздравувам и так. От кај да одам се да не фати ме гужва? Па десно можеш. Ајде десно, ама да не фати ме гужва. Замаглен ти овајчен. Немаш онак. Немам... Со раци. Парно таму. Мачкај, мачкај така, за да останат флеки. Ова ти е многу добра идеја да ти кажам искрено и со љубот. Чеке, парно ќе му пуштаме вака да дува. Гледаш, да раздува малце, да не замагуваме, да не сдошли. Не, немам возено југо, кузни колку време, а добро изгледа внатре, пријатно. Кажи, колку е убаво. Југословенска машина, ти си једина. Да, ова е 2006, а немаш Југославија тогаш. Значи не се не, не се ни вика Југо, гледаш и знакот не му е Југо. Застава, застава. Застава, Коралин. Речеш тоа едно имаш, си имал на времето, си возил. GT55 со две врати, цело време за мој крај, ме се ишта за сами. Татко ми го купи, вика последно беше тоа и не ми се чекаше повеќе, морам да го взем. А сега шо возиш околу? Имам еден фрижидер италијански, ми го нарекува комшијата. Ванчо Мицевски, да го проздравам, фудбалерот. Па така, вика, лижи на фрижидер. А еден другар ми вика, лажно Бентли. Така, сакам колико што се, по-редки ги нема никој. Уживам во некој спој на италијанска, американска кола. Малце мафија. Сопругата има кабрио. Пежо. Зошто не викни не да се повози на? Не знам, има врски, може би по-добро да снимиш со неја емисија. На раздел, на? Ајде, ќе пробам и ќе треба назад да седи, а та сака напред и ќе се расправаме. Не, ти ќе седнеше назад. Така, да. Оти ти немаш назад да седиш. Ќе додаваш и ќе се...
Čekaj, se kaže mi, sada odiš kao profesor, tako? Da. Kao germanski jazik. Germanski. Znaš onako velja profesori te uči kje ti treba? E, samo ti popravo ispadne. Da, se kožu. Ko ti germanski predavaš? Koliko je potrebno pa, germanski? Za sega mi kjete, 15 godine imame školata za stranski jazici i leksika. I agencijata za prabutovanje za Germanije. Da, ajde, za to sakam da slušam kako ovdje procedurati. I pravim prevodi na site jazici. Site jazici? Na gradot. Imame vo nekoliko gradu isto tako. Leksika. Kade, na primjer? Na koji grad? Imame Delčevo, imame Veljes. Pohri Struga, ljudje koji što rabotat za nas, su rabotka su drugi prevodovački agenciji. I tak. Koliko godišnje ljudje zamenjava za Germanija? Pa evo, na primjer, ne trnuvam od sebe koliko dogovori davam i tako natamo. Prostek je da ne te tako, ne mora točna brojka. I kakvi kadri zamenjavate, na primjer, od tuk od državata, kaj ne zdravo? Site kadri, site kadri. Site, bukvalno. Bože bi ne bega toliko od državata, bideki nemaat pari, toliko sakat nova promjena u njegovite živote, u pogledu na zdravstvo, socijala, infrastruktura, politika, na primjer, ne tako. Si bil Germanija, da ne čemo nekada da živeš da radiš? Pa živev, kako student, jedna godina radiš. Тогаш беше популярно Опер Юнге или Метхен, тоа значи како бебиситер, живе во Минхен скоро една година, 11,5 месеца. Е, например, чекай, ти се пушташ луѓе... Баш во германска фамилија и тогаш многу научив и за Германија и како држава, култура, традиција, вредности кои што се нивни и така. Ето така, значи сам да кажем дека многу луѓе заминале покрај тебе во Германија, зошто ти не замениш во Германија, например? Па мора некој да ги пушта и да изгасни струјата на крајот. Не, мене ми се допаѓа градот, космополита сум, се осакам градот, вредностите кои што се, може би, ето, треба добар политички лидер кој што на вистина би останал непристрасен кон некој понуди или пак задоволство кој што ги нуди самата функција политичка. И да не гледа толку за себе или близките негови, туку да се посвети на вистина на граѓаните. Или пак, што знам попросто да кажам, 4 години да не кради, би е направил битола Цигрих да биде. Ти би се или пак е на власт, па за сега не. Ја имаш такви зашто да те мразат, па колку и да си добар, може би, сепак пак има луѓе кои што и би очекувале многу повеќе и така. Пака може да те мразат дестина луѓе. Да, сега прекрсти си да така ќе те мразат илјадници. Чекај, стој во сот и може и рампите да не се пуштат. Да, да, ама... Чекај да не е последно интервју. Ве сакам сите, ја преминуваме пругата. Ова пругата, знаеш, интересно. Абе, побрзо ќе ви скинема да дадава цела кола. Имаме еден катализатор. Избриши го последниот дел тему, мама. Шо, шо каже, не те слушам. Многу бавно преминуваше пругата. Ами шо да пром? Како и да е, ние битолчани немаме многу работи кои што ги посакуваме за да биде градот супер. Јас се броја дори на прст. Јас би рекол, ете, детското одморалиште се направи, копанки да се направи, патиштата, инфраструктурата да се направат. Амортизирани да ни дадат субвенции да се менуваме на колите. Да, може и тоа. Овде не можам да влезам, а или да влезам, не можам затворено. Повеќе да се... Ај, овде вака ќе те... Стави пауза сега. И пујас не твоја дебре ќе лекарат сега. Ама не свиреше ова? Ми се не југуеш да свири. Треба напреш да ти титиња. Ај се враќаме после. 5 минутен бите. Дата во 5. 5:20. A few moments later. Ајде, плати сметките. Да. Чуду ти, ајде, се раја да спиеш веќе. Че се Рикърс да се подвратиме. Ајде, ми звонат сега, не... Кај мене, бъде што се дешава? Ова како камера во това. Кажи како... Дали знаеш дека има таксист во Индија шо вози само на назад? Со брато да нима мака. Дали не можеш да го испрена напред. И сите сакат со него да се возат. Дека на назад? А, ове, брачет ми е. Тимобел, не, малце реклама напред. Ако можеш да ме спонзорират, не можеш да знаеш. Да, ке ти дадат. Телеком.
Besplatni minuti. Нешто без вирчевам на колата? Можем вакати на... Кебуцо е? Не, ова ми е аларма од колата. Да не имаш и полициско светло? Не имам, не, само аларм имам. Алармо е, ја. Ама можем и вака на тоа. А? Кој може и друга кола вака да направи? Ајде се пак да се прекрстим и да поминем кулата. Ти некој ќе отвориш, ќе... Ја отвориш вратата, бе, како веќе? Дај клајци по јаса да не карат. Да не речат факата, као ти одма ќе не спукат. Со се ќам како во Германија да сум се. Па ти си професор по германски, треба да се понашаш и така. Ле-ле-ле-ле, тешко на јукцето овде. О, мене ме боли душата. Ајде да видиме се битолата шо носи. Оди се надвор, цапни го да видам колку шибам. Буѓе од 120 не можеме да кренеме. А, ова ќе го сликам, ќе го пуштам за кавер за кар клуб Битола. Јас си сум прописан шофер. Ова вози брзо, вистина ли си возам 50 изград? Фризирано е, порано сам во Југовци се фризирано. Како е тоа фризирано, се некој термине шо не го знам тоа. Појачвано? Да го појачеш. Тюнирано? Не е тюнирано, дали? Криво е, фризирано е моторот да го појачеш. Не, ова си ефи од мајка мотор. Сега сме во францускиот дел на град Битола. Во Мал Парис. Само фали е фелова таму. Кажи ми се за германскиот јазик. Како ти текна да дојдеш до тоа да го учиш германски? Шо знам, татко ми беше шофер тогаш во транспорт камионџија и патуваше премногу во Германија, имаше тури и секогаш имаше проблем со германскиот јазик, не можеше да се разбере. И тоа е. Не си рече јас да учам? Ако не можам јас, тоа ќе син ми нека учи. Како мал ме пушташе на спремање. Не е тежок јазик да учиш тоа нешто, ти мене, например, тешко ми делува кога го слушаш. Кога го слушаш, да, инако е германска група на јазици заедно со англискиот. Тука се шведски, дански, норвешки, тие се северногерманска група на јазици, холандскиот, односно романскиот, има сличности по мене. А ако знаеш германски, може да ги разбереш други јазици? Ние во нашиот јазик имаме околу 350 германизми. Претежно се термини кои што се употребуваат во индустријата, да. Техниката. Дихту. Ламела со друг лагер. Така, друго шо има? Све има како. Шофер шајбна, шајбна. Така, да, шајбна, така да работи. Кука успух. А вистина, ги немаме тие на македонски кујна? Шпицангла, моторцангла, роцангла, апарат. А значи, голем дел од германски знаеме. Тебе ти отвора многу врати вака германски да речеме во животот. Овде за Битола знам дека луѓето те перцепирале како богат човек, па ти... Знам германски, не сум богат, богат сум само во душата. Знам, да, ама сам да кажам дека ти наплаќале по-скапо едно, друго, знаеш такви работи. Германски сега е, да кажам, број еден јазик. Повеќе од англискиот може го последно време, затоа што единствени олеснителни можности за да се работи и патува Германија најмногу нуди за студенти, за луѓе кои што сакат да започнат нов живот. И така, ние спребаме, преведуваме документи. Да, и што може да се работи, на пример, Германија, вака за луѓе што се заинтересирани? Што, на пример? И за обичниот и нормалниот човек и оне кој што, ете, нема, може би, некој занает или слично, има секојаш работа, сега. Обично дефицит... почнуваат Макдоналдс, Бургер Кинг, ДХЛ, да уче пуст фирми за чистење, много... така, додека го научи јазикот. Некои имат много лоши искуства, например, зашто тоа се случва? Да речам во смисла, знаеш, ги има... Зависи од работодавците, например. Дали се балканци, некои македонци, а те така. Ти кај, кај балканци, па тешко да влезеш да работиш? Или не, може би е полесно за почеток. Секој почеток е тежок. Добро, тоа нормално, да. Може би оние кои што ете започнале од почеток, средновечни кои што се после 30-та година од животот, им е потешко. За нивните деца е многу полесно се адаптират во системот образовен, општествено, социјален, само не политички. Да, јасно. А, само Германија ги пушташ или може Швајцарија? Германија, работа, Австрија, не, Швајцарија не е работа. Добро. Данска има една градежна фирма. Што не, утро апело пред нас чади Корнел. Пред генералка е, може да се сними напред која возиш. Кој свртам камерата, ама не море. Смрди курни, опелоина. Ај, немој така критикуваш, германска кола е, Адам Опел. Сато да ги имам. Види го, југото смрди, не, ова чади, опело германски. Јас Опел имав пред југото. Сега е во државна собственост, ги купија од General Motors. Се држам ми се парите? Да. Нешто ще по-лоше ти Па, си го откупија делот од General Motors.
после втората светска војна, знаеш тие. А чека, ти не водиш германски возила? Ова за воени возила и да. Тоа ше презадо американската фабриката и тоа е дженерално. Ама тие и со Австралија имат, нели, некоја соработка со тие холдените. Австралијски што се по лиценца на околу. Да, и тие се, да. Значи, гледаш Германија и Австралија за мене. Добри коли се беше обухвали. Поздрав до сите Opel фанови. Се гибам, член сум на вашата страна. Не, и јас сум член, возев Opel Vectra, ма го продадов за Југо да се купам. Да, шо мотор е 1.7 Isuzu, најдобриот БТ. А твојата... Јас имав 2.0. 1.9 TDI Fiatов. Ти сега Opel ZDI акси од Fiat. Дизели тим се Fiat. Чудна работа, Opel го имаше и SAP, ама се откаже од него. Е, со SAP ништо не се случи, чекај бате со Kia. 2.2 TDI. А ти шо би возил, дизел или бензин? Шо ти е, шо ти лежи поите? Дизел повеќе. Ова бензин, си извинувам. А на плин? Може и плин, зашто не е еколошки, да не загадуваш. А хибрид се поново настроја нешто, не ќеш да... Не ги разбирам тие термините, замолувам. Зашто? Ајде одма да те дозираме. Отвори Google да прочиташ. Знам све како е шо. Може би уште ние сме, не сме толку напредни. Сакам да го слушам звукот на моторот. Е, вака да слушам застава звук. Јубото, да прчи. Ето така. Джандари навали. Да, знам, ама не возам брзо, не се вика джандари, полицајци се викат, ќе се навредат. Пецка! Колку луѓе те знат од градо? Уствари, колку не те знат од градо? Напрс се бројат. Така, например, мужно... Пањото поќе го знат. Мужно некој да не те знај? Не го и во диаспората, па тувал се иде шетал. Тобто се иди, и оти ти дене нема шетано, кај има шетано? Греција, Бугарија тука не. Из Балкана? Си бил надвор од Европа? Да, како? Каде? Сум патувал. Сега. Сум патувал во повеќе држави се. Да не ги бројам, не може, може некој да изостава. Значи и се ме лажеш, немаш нигде патувано. Провери Фейсбук. Аме, се ќе гуглам на долуќе листам. Кажи, вака да знаеме, кај си бил, што си видел нешто интересно, може ќе споделиш. Добро, Европа сум ја шетал повеќе. Не сум бил Америка или Австралија, но сега ќе одам Канада. Гледаш, пак те барат сега. Ало? Секоја сум во гуш. Повели. A few moments later. Со среќа да му е новиот живот. Ето. Ето, после може... ќе се слушаме, сега не можам, бидејќи сум на шалтер во банка, не можам да зборувам. Ето, ќе ми известиш, чао. На шалтер во банка. Ете, уште една... Уште еден замин од државата. Си замин од државата. Значи, еве, во овие 9 минути 36 секунди од третиот дел на клипчето. Да. Значи, ни замина уште еден на сограѓани. Добро, поможи ми статистика со тебе да води, не знаеш? Онака да клам графи овде, во едно југо возење, колку луѓе ќе си селат од Македонија? Не ти е незгодно да речем од еден момент така да е нагло да речи се ги пуштам луѓето на врт и јарно му преш реално така, значи многу луѓе се направиле луѓе, оти видели нека друга култура. Ама на пример да се рече чека сите луѓе значи се способни и заслужуваат да работат и да имаат добар живот. Ето така. Значи не постои како ми зголи телефон. Ова истоко на театар треба да го направиме, ско ќе влезат гости да му речам телефоните исклучете ги, сите пейджери, звучни апарати. На театар одиш? Понекогаш. Немам време да одам на театар. Зодно ова брски, а? Повеќе викенди. А со шо се релаксираш, да речеме? Па шо знам, возам точек, фитнес понекогаш. Возиш мотор? Десата ги шетам, возам. Дали е вистина тој муавет што го велат дека човек што вози мотор нема депресија? Во моментот додека го вози тоа, но има ризик, бидејќи после тоа не знаеме. Е поголем ризик од кога со кола. Што за мене можеби немаме толку добри патишта за со мотор. Повеќе преферирам надвор, Грција да возам. Што мотор возиш ти? Suzuki Intruder имам, 800 кубици. Кај патуваш вака? Шопер. Из Балканот, одиш надвор државата нека? Да, има на некој мототурнеј тука во државата наша, Грција ако одам, тоа е. Или Албанија е така. Локално. Соседните држави.
И така мотоклуб сме кога да и да ги да, поздравам сите. Да ги поздравиш обавезно за што да не. Палјото ни е председател. Ето така. Председател... Знаеш, ме интересира, гледаш на пример деца, млади што возат Веспи април низ градот, многу голем дел од нив, ети неколку пати јас имам во емисијата, назад позади мене вози без кацига и намерно го заматвам. За да не има проблеми со законот. Зошто кацига треба да се носи? Ај кажи му на децата, зошто треба да носат кацига? Па ако носат кацига нема да бидат видени, може би. За видени возим. Ке им се растурат фризурите. Кога ќе поминат покрај епинал или тука долу кај до први праци нема на камерата. Нема да бидат обајната. Да. Како брчи априлијата со џанелија од музок вади. Да. И не троши многу 8 литри вака градска на 100 км. Така троши. Мешавина, да. Ого. Добро, кјути сега кинезите ги задоја, му се расифат нонстоп. Значи, купувате априлија пред 2020. Значи од новите не, а? A few moments later. А во Германија кој ќе се понашаш како тука? Во Германија никој не се понаша така. Е шо е тоа што му да. И македонци, и албанци, и турци, и роми, сите. Сите си се добри, морални, културни, дисциплинирани, културни граѓани. А шо е разликата? Да се таму може овде не може. За развој на таа држава. Од интерес му на Германија да прими повеќе работници. Секој нов влезен во Германија мора, значи, прво да купи кола, второ да земи стан, платја даноци, кири и така натаму. Ето така. Купува кола, што значи на државата му платја даноци, све и така натаму. Здравствено, патува, шета, едноставно, веќе придонесува Германија, да. Да, за таа држава и едноставно... Мора да се однесува по правила и принципи кои што ги налага таа држава. Ќе дојде тука после се опуште. Е тука се максимално опуштени. Да. Знам, гледам јас имам другари што се во другите држави, ќе дојде тука. Ама и пак сум благодарен што доаѓа тука и придонесува за економски развој на нашиот град или држава. Добро се колку толку на летов, да. A few moments later. Камионите на граница поминаа, така? Шлеперите. Додим уште некоја сметка да платиме со кенијански повеќе. Не, тоа камионите на граница, кај нас не знам колку зло другите градови, го велиме као бизнисот да го завршиме работата, си ја завршиме и така натаму. Овој народ тука, битолчани, сме прекрасен народ, значи најдобриот народ. Дај, не можам да опишам. Срце народ. И сакат да помагаат и така натаму. Сега овде да биде некој дефект, заставаме, одиме, туркаме одма, знаеш. Топол, гостопримлив, секогаш ги дели нештата, например да јадиш нешто, повели бујрум и така натаму. Значи, ни за работи. Нас не расипува политиката. Нас не расипува, например, луѓе кои што се составен дел од нас и потекнуваат од нас, од народот, кои што ете, ке ги гласаш или ке ги пратиш со некаква мисија и цел да направат нешто добро за градот, само што ќе се оддалечат и толку заборават. Фрли камен. И потоа не знам дека ете треба пак ќе се вратат тука, нивните деца учат, се развиват и така натаму. Парите, што се парите? Јас мислам да бидиш херој на поинаков начин, неколку ќе украдиш пари. Абе направи за градот. Биди херој на градот, да те сакат, да те почитуваат, да те поздравуваат поинаку, да гледаат луѓето. Кај да те видат, да ти блазесват. Значи да те сакат на поинаков начин, а не само колку украде, колку направи ова, да, она. Ти веруваш дека таков некој ти дошол? Способите, се знае, градат успех на поинаков начин. Останатите, не би сакал да бидам опозитор способни. Така, веруваш дека би дошол некој таков? Може би се преклучуват во политика за да, ете, остварат некои животни цели, тоа е. Власта се дава и се зема. Така е, затоа те прашам, дали веруваш дека би дошол некој таков? Еве, да свртиме камерата, што ќе погледнеш. Разрушени улици, рѓа, кал, све, уништена инфраструктура. И ова не е само да обвинуваме една власт или не. Уназад, години, 30 години. Така си е. Затоа среќата им се одзема на луѓето. Може поевтино ќе биде да ни дадат субвенции за тркала амортизери, предници. Нема врска со тоа, што иде по кепарина. Нема врска. Абе не барам ќе се рашири бизнисот, ќе одиш ќе се купиш амортизери. Битола јас не би ја возам со кола, подобро со точак да возам или пеши. А кај, на кој велосипедски пат дека ќе возиш со точак? Ну тоа се. 20% ризик. A few moments later. И да можам да ја кажувам случките, не би стигнале, може би, не знам, ни цел ден. Една, така, извена и пикантна нешто. Без да ти се налути никој. Па шо знам, една взедовме 100 петарди и ги спукавме во една вечер.
Не го правите ова по-добро. Се замера сакаме. Комшите ни замери. Па шо заменаш, седовме маски, вака фантом ги ставивме. И аз и Тони го чекавме горен да дойде от, от викенд. Беше недела вечерта, идеше за возот по пладневен. Тръгнуваше во 2.40, стинуваше вечерта во 9.10. Така. Та е процедура. И рековме, ај сега секи разтуриме дома и со фантомките, која ќе влези да си помисли дека сме краци и да се уплаши. И во неговата соба, бидејќи беше тој во дневната сместа, и неговите работи сите ги спрлахме. И во тој момент, додека така, како разтуравме, влезе другиот цимер горен. И се станавме, тој се збуни. Стоеше како вкочанет и увениот и изваде маската, ах, не все ти, рече. Не все ти. И ја сафркава цела работа. A few moments later. Ето така, кажи ми кај да те носам и пред да те носам едно нешто ќе ти поклонам, само кажи ми кај да те носам. Леле, миривче, ако ми поклониш да ти кажам право, не само мирише. Колата ми е катастрофа. О, таман. Уште и граф изртен имам и децата зедо од Великден некој јајца ми, ми смачкаја назад во ова, зад седиштето. Е, па знаеш како, од мене... Не можам ни да ја исчистам. Кај да тема сум, кажи ми само, јавор? Пред лексика тука, кај шо ме зеде. Значи, од мене и од Миланчо од аква пералната, наспроти медицина на трудот, имаш гратис перење на колата. Јас си реков 100 евра ќе ми дадеш. Е, па се види, ако сакаш да ми си спонзорирај ме со лексика, ќе ти дам 100 евра ваучер од твојот бюджет. Важи, нема проблем, ете. Преводи можеш бесплатно да ги правиш, кај нас не е проблем. Мене ми треба преводи, мене ми треба пари. Курс сакаш по германски? Не беше, ќе ми е германски. А да те пуштам Германија со BMW вака или со Мерцедес да си правиш? Не, сакам во Македонија да си действувам, во Југо да се возам и овде да живеам и да плаќам сметки, ама затоа ми требаат пари. Така и да работам тука. И затоа се трудам. Овде материалистичката теорија ја користиш. Ама шо, значи без пари можеш да живееш, ајде му речам, јас многу убав сум. Ти си добар дечко, креативен и амбициозен и ти се заблагодарувам за ова движење. Ево, одеха 4 жмигавци. И навистина ми е мило што бев составен дел во ова Југор, навистина како и дома се осеќам да ви кажам. Буцо. Значи овде имаш работни миривчиња. Фамозна личност и благодарам. Кусвам јас од кај тебе да си знаеш ти. Еленска кожа. Си се знаеме убаво и многу имаш добри асесуари и единствен си во градот наш кој што навистина се грижи за своите возачи. Кар клуб Битола тука, Midnight Riders кој што ги имаме. Дечки кои што си ги сакат своите автомобили и вложуваат во нив. Така е, вистина. Се што зедов од тебе за квалитет. Ме испадна супер, беше Аврам. Фала ти. Миривче ми дадеш гратис. Имаш на тебе го. Имам. А за менјачото нашо едно што се става. Ето ќе шутке буца ќе се купи. Пришачите сега ми се при крај трајматици да се занакат. Поздрави го од мене, може ќе ти дадеш. Сијалици, до. Абе се има и за тачак и за мотор имаш на тебе. Така се да си земиш. Па ти благодарам многу, беше добар домакин. Фала ти многу, ти беше добар гостин. Се надевам ти завршив некој дневни обврски, ти поможив да ги завршиш дневни обврски. Шо збориш, ме спаси еден сат сигурно. Ето така, мило ми беше, Аврам. Некој се не може да ги избришиш нешто, ако... Не бе супер, си се убо си кажа. А, добро е, борец. Благодарам, поздрав, се гледаме средна прилика. На германски. Пополека се благодарам. Вале лесен овој германски. Данке дија. Und ich bedanke alle Zuschauer und ich hoffe, dass treffen wir uns nochmals. Auf Wiedersehen und schöne Woche, schöne Wochenende. Pull mal am Schocker, Jamasela Jugo. Hajde, ciao. Ciao.